Куќа на цврсти темели. Со мудрост куќа се изградува и со разум се зацврстува, а со умешност нејзините простории се исполнуваат со секакви скапоцености и добра. Книга Соломонови изреки, 24-та глава, 3 и 4 стих. Овој библиски стих не потсетува дека вистинската градба на животот започнува со внатрешните доблести. Впрочем, мудроста е темелот врз кој се издига секое стабилно семејство. Разумот пак ја одржува неговата цврстина, а умешноста го исполнува со плодови кои носат радост и благослов. Домот е заедница на љубов, трпение и вера. Кога човек постапува со мудрост, тој создава мир. Кога разумно расудува, избегнува распад. А кога делува умешно, внесува изобилни скапоцености. Така, духовните вредности стануваат најголемото богатство што го исполнува животот и домот. Со мудрост куќа се изградува и со разум се зацврстува, а со умешност нејзините простории се исполнуваат со секакви скапоцености и добра. Книга Соломонови изреки, 24-та глава, 3 и 4 стих.